Кога се создаде бендот? Бендот Библиотека се создаде пред точно 4 години, кога почнавме настава со физичко присуство. Колку членови има и кои се тие? Бендот моментално брои три членови, тоа се Дамјан, Димитар и Петар, меѓутоа на неговото оформување броеше четири члена. И на кои настани имате земено учество? Имаме земено учество на повеќе настани, меѓу кои најомилени се концертите од хуманитарен аспект. Додека тука би ги наброила и натпреварите Масум, на кои што имаме земено втора награда, и некои пропратни настани во нашето училиште. Од каде излезе идејата за името на бендот Библиотека? Па, од основањето на бендот, па и до сега пробите ги одржуваме во библиотека и така дојде идејата да се викаме бенд Библиотека и тоа така се викаме. Кој настап ви оставил најдобар впечаток? Хуманитарната забава организирана од страна на училиштето во Арта Пореја, која беше организирана пред 2 години. Од кога свирите бас гитара и колку време сте во бендот? Јас свирам бас гитара околу 5 години, а во бендот сум 3. Добро. Кои се некои од најубавите моменти во бендот? Најубавите моменти во бендот дефинитивно ми се прво дружбата што ја имаме сите меѓусебно, потоа хуманитарните концерти кои ги одржуваме од училиштево, дефинитивно се голем дел од моите омилени моменти и исто така и натпреварите на кои што одиме, на кои што учествуваме. И.